Поранишниот генерален секретар на владата и неговите соработници ги местеле тендерите со договарање преку електронска комуникација, тврдеше обвинителството за гонење организиран криминал и корупција на денешното рочиште за случајот софтвери. Обвинителката Ивана Трајчева презентираше преписки на Вивер меѓу обвинитите како доказ дека тие се виновни за местење тендери. Обвинителството тврди дека во пораките дел од обвинитите го прашуваат Рашковски дали да конкурираат на едно од тендерите, пошто и тој им дава зелено светло да ја подготва документацијата. Нова реагира Рашковски побара обвинителката Трајчева да му покаже како е утврдена автентичноста на преписките. Да се оди на десен клик на документот и пропертис за да видиме кога е креиран, кој го креирал, која е автентичност и каде што има слика да видиме како е импортирана, од кој извор. Ова е некаква приказна напишана на Word. Обвинителката пак одговори дека презентираните преписки се релевантни за судската постапка и се селектирани од истражниот центар на обвинителството. Ова од причина што во уредот има комуникации кои воопшто не се однесуваат на предметниот настан, има и приватни комуникации. Со оглед дека откако е прегледана целата содржина која е екстрахирана од уредите, обвинителството има направено анализа на доказите. Затоа таквите пораки се сублимирани во еден извештај. Според обвинението, обвинетите се гонат за кривичните дела злоупотреба на службена положба и овластување и перење пари и други приноси од казниво дело.